Со изградба на стационар, општина Штип планира да го решава сѐ поголемиот проблем со бездомните кучиња. Работиме веќе на проект, утврдена е локација да направиме модерен, современ стационар, општински стационар, за да практично ги намалиме овие трошоци кои што ги имаме кон операторот, односно кон ветеринарната станица, и ние како локална самоуправа сами да го правиме ова заловување и третирање со бездомни кучиња. Според информации на телевизија Стар, локацијата е кај Новакова чешма и општината веќе го изготвува проектот за изградба на стационарот. Сепак неговата реализација ќе зависи од изградбата на водоводната линија 2, зашто само така ќе може да се обезбеди вода за стационарот. Ова значи дека реално изградбата на стационар би можела да се очекува за околу 2 години. Во меѓувреме, проблемот со бездомните кучиња ќе се решава како и досега. Имаме склучено договор со оператор ветеринарна станица која што ги заловува, третира и ги враќа бездомните кучиња, но нашата цел е, работиме веќе на проект за Ги стерилизираат во тој процес? Да, да. Комплетно третирање и враќање назад, за да се практично регулира бројот на бездомни кучиња. На локацијата во близина на Новакова чешма претходно веќе постоеше стационар за бездомни кучиња, но истиот беше затворен од Агенцијата за храна и ветеринарство, токму поради немање на приклучок за вода.